Неспособноста во дипломатијата не се покрива со домати. Дома дипломатијата и прави штета на Македонија. Скапаат доматите од годинешната реколта, а Зоран Заев и Никола Димитров не успеа да испорачаат реформи за преговори со ЕУ. ЕУ бара резултати, а не препродавачи на име и домати. Дома дипломатијата на Димитров го доживеа својот дебакал. Доматите кои требаше да патуваат во ЕУ остануваат скапани за Димитров и Заев. Ке скапуваат уште најмалку година и пол, а со неспособност и ресипничка власт загрозени се и наредните реколти. Не само што не може криминалот и корупцијата да ги покријат со трудот на земјоделците, туку не им помогна ни обидот заедно со доматите да го понудат и македонското име и идентитет. Господине Димитров, младите немаат ама баш никаква корист од вашата дома дипломатија. Македонија останува закопана и обезличена заради вашата неспособност, која ја компензирате со крајна несериозност. Знаеме дека не сте мрднале од скапите фотели за да ја видите маката на земјоделците, да произведат една гајба домати и дека мува не велази. Дали и во наредната година тие ќе имаат плазма? Или ќе ги продаваат по рекордно ниски цени кои не ги покриваат ниту трошоците на производство? Младите се загрижени. Наместо вие да се подбивате со државата и да нудите домати за членство во ЕУ, ние ви купивме домати и ви ги оставивме и да престанете да правите штета на државата. Ветивте почеток на преговорите, а ни донесовте само грчка салата, платена со името Република Македонија. Ви посакуваме успех во натамошната кариера, која се надеваме ќе ја продолжите како раководител на производство на туршија во Мамас кај Заеви. Ви благодарам на вниманието.